Најуспешните спортисти на Штип од изминатиов месец денеска беа гости кај градоначалникот Благој Бочварски. Градоначалникот организираше прием за фудбалерите на Академија Апостолов Пандев од генерацијата 2005-2006, кои станаа шампиони на југоисточниот регион. Ги прими и одбојкарите на УГД Студент, кои во категорија пионери беа државни прваци, а во категорија младинци беа трети на државно ниво. Од поединците кои се истакнаа изминатиов период во Штип беше примена каратистката Драгана Евтимовска од карате клубот Штип, како и ракометарот на Вардар Мартин Поповски. Навистина ми е чест кога денот ми е исполнет со успешни приказни, со успешни спортисти кои што произлегуваат од нашиот град и токму затоа еве му честитав и јавно сакам да му честитам на Мартин да продолжи понатаму да успешно настапува во неговата професионална кариера и верувам дека наскоро ќе ни израдува со уште поголеми успеси и ќе биде еден од лидерите и на Вардар, можеби на некој друг клуб во иднина, но и на нашата репрезентација. Најпрво сакам да се заблагодарам на нашиот градоначалник за приемот овде. Се чувствувам горд што сум првиот штипјанец кој што успеа да се качи на европскиот врв во ракометот. Се надевам дека ова ќе биде поттик за многу други млади ракометари во овој град, не само ракометари, било кои спортисти да го достигнат тоа ниво. Сепак да се биде на врвот на Европа е нешто големо, не е мала работа, бара многу труд, многу вложување во себе.